Изгоре дел од кровната конструкција на штипското семејство Сулејманови. Пожарот избувна во предпладневните часови. Осум пожарникари со две возила, некаде околу 13 часот, успеа да го локализираат пожарот. На дојава на сопственикот излеговме веднаш, буквално во тие 2-3 минути, излеговме две возила и осум пожарникари и веднаш интервениравме, како што гледате, спасивме да не премине пожарот во куќата, буквално изгоре само овој мал дел како шупа. Сопствениците, видно вознемирени, не сакаа да зборуваат пред камера. Велат, во целата несреќа имале и среќа што пожарот е веднаш локализиран и нема жртви. Многу имаше чур, јака беше, но тоа дим чуреше пламено вака. Јас испушив. Полицијата ќе ги утврдува причините за несреќата. Се претпоставува дека пожарот настанал од неисправна електрична инсталација или неисчистен оџак. Пожарникарите алармираат семејствата кои се греат на дрва да бидат внимателни. Треба да се чистат оџаците на време, бидејќи многу од пожарите буквално знаат да преминат во пожар од оџаците. Статистиката покажува дека во зимскиот период неисчистените оџаци се причина за најголем број од локализираните пожари.